Добар ден сите почитувани представници на минимите, почитувани граѓани. Градоначалниците од редовите на ВМРО ДПМН 10 месеци не работат ништо, освен што парите на граѓаните ги трошат на луксус и партиски вработувања. Наместо поддршка кон граѓаните, во време на криза, градоначалниците од ВМРО ДПМН дополнително удираат по стандардот на семејствата преку покачување на комуналните услуги. Општина Штип двојно, односно за 100% ја зголеми цената на џубретарината. Наместо по 1,2 денари за метар квадратен, сега штипјани ќе плаќаат по 2,4 денари. Зголемување на комуналните услуги за 25% има и во општина Виница. Додека во општина Радовиш исто така се зголемени давачките за комунални услуги. Во општина Прилеп пак поскапе јавниот такси превоз. Додека цените на услугите растат, во исто време гледаме како јавните претпријатија раководени од кадри на ВМРО ДПМН се полнат со партиски кадри. Неспособните градоначалници од ВМРО ДПМН и нивните директори за само 10 месеци успеат да ги задолжат и партизираат јавните претпријатија со кои раководат, за сега да бараат помош од владата со цел да ја сокријат нивната неспособност. Тоа е ВМРО ДПМН, додека глумат загриженост за економскиот стандард, нивни функционери летуваат на мондески локации, а нивните градоначалници удираат по џебот на граѓаните. Ништо не е сменето во партијата предводена од Христијан Мицковски. Уште еднаш се докажа дека градоначалниците и директорите од ВМРО ДПМН воопшто не се грижат за граѓаните. Туку важно име само нивните џебови, џебовите на нивните партиски другари да бидат полни, додека општините и предпријатијата тонат во долгови. Благодарам.